Nobody. Nobody does this to me. Nobody is doing this to you. And there's nothing you can do to stop it. Една студена зимска ног ќе се случи немилосрдно убиство, кое со себе ќе принесе низа мистериозни настани и ситуации, кои остануваат неизвестни до самиот крај. He was wearing a veil. Главните улоги ги толкуваат Костас Мингилос, Едо Рос, Дон Джонсон и Тони Харт. Премиера на хоророт Никој и ништо, сабота во 23 часот.